Големата полициска акција на МВР почна да го одмотува клопчето на цврсто оформената мрежа за продажба на дрога и оружје во Струшкиот регион. По денешните целодневни претреси во селата Ливада, Велешта, Радолишта и во затворот, приведени се 6 лица, а еден е во бегство. Сите осомничени за производство и продажба на дрога во градот и во Струшкиот затвор. Уапсените се осуденици кои веќе издржуваат казна во казнено поправниот дом од отворен вид во Струга, информира МВР. Но криминалните действија не ги вршале сами. Им помагала и полицијата. Истрагата утврди дека на криминалната група локални дилери добро познати во градот им помагал и висок службеник, инспектор од полициската станица Струга, против кого ќе бидат преземени соодветни мерки. Освен во келиите и во дела дневните објекти во Велешта, Ливада и Радолишта, биле пронајдени 4 пиштоли, 6000 евра, наркотични субстанции и други материјални докази за сторени кривични дела. Од Министерството за внатрешни работи информираа дека ќе продолжат со активностите за обезбедување материјални докази за други лица поради постоење на основи за сомнение дека се сторители на кривични дела, злоупотреба на службената положба и по целосно документирање на случајот ќе биде известено надлежното јавно обвинителство.